Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ предложи закон со кој што од 1 јануари, значи не од сега, туку од 1 јануари со новиот буџет кој што ќе го изгласа владата и мнозинството, да дојде до зголемување на платите во 2018 година од 5% за државната и јавната администрација и уште едно зголемување во 2020 година, исто така од 5%. Значи две зголемувања, едно во 18-та и едно во 20-та, во 2020 година на два пати по 5%. Тоа е на некој начин продолжување на трендот кој што ние претходно го започнавме и го планиравме во наредниот период, доколку ние формиравме владата. И на тој начин ќе се одржи трендот на зголемување на платите. Ние во минатиот период и покрај тоа што бевме во исклучително тешки услови, услови на две огромни економски кризи во светот и Европа, услови на крупна политичка криза во земјата, успеавме да ги зголемиме платите во администрацијата за 27%. Прифаќањето на овој закон ќе значи продолжување на трендот и ќе значи следната година, од 1 јануари, зголемување на платите во администрацијата, зголемување на платите на полицајците, на војската, на здравството, на социјалните работници, на наставниците, на професорите во средните училишта, основните училишта, на факултетите и на сите оние кои што се дел од државната и од јавната администрација.